Сакам многу убаво да свирам на гитара. Ама, поубаво знам да раскажувам приказни. Денеска ќе ти раскажам една приказна за бременските музичари. Бремен, што е тоа? Бремен е град во Германија. Бременски музичари, ми звучи интересно. Си било еднаш едно магаре. Многу години работело за еден воденичар. Но остарело. Еден ден, кога наслушнало дека воденичарот сака да се ослободи од него, магарето побегнало. Тргнало кон градот Бремен. Ке станам градски музичар. Така ќе заработувам за убав живот. Си замислило магарето. Одело и на патот го сретнало кучето. Што си толку задишено? Прашало магарето. Стар сум и многу слаб, веќе не можам да одам на лов. Господарот лошо ме погледна, кој знае што ми подготвува, па морам да побегнам. Насекирано одговорило кучето. Па, ајде со мене во Бремен, му рекло магарето. Ке бидеме музичари, јас ке свирам тамбура, а ти тропај на тапани. Кучето се израдувало и му се придружило на магарето. За кратко време, по патот сретнале еден мачор, намуртен, тажен, исплашен. Веќе не можам да фаќам глувци, стар сум, па господарот ме избркал дома, мјао, рекол мачорот. Ти се разбираш од ноќна музика? Ајде со нас во Бремен, таму ќе станеш музичар и убаво ќе живееш. Предложило магарето. Мачорот со радост прифатил и тргнал со магарето и кучето. Набрзо, тројцата бегалци сретнале петел, кој силно кукурикал качен на некоја капија. Кукурику! Кукурику! Ла-ла-ла-ла, кукурику! Ла-ла-ла-ла, кукурику! Зошто толку лелекал петел? И кучето, и мачорот, и магарето во еден глас му го поставиле истото прашање. Мјау, мјау, Петле, бре, што ти е? Кукурику, кукурику, да не сте ми во кожа. Утре е недела, ке дојдат гости, па домакинката планира од мене да направи супа. Рекол петелот. Рикнало магарето. Каква супа?
Iskoristi go toj glas. Ajde so nas vo bremen, nije ke svirime, a ti ke peš. Петелот прифатил и четворицата продолжиле кон бремен. Кога се стемнило, застанале во една шума за да преноќаат. Во шума? Каде во шума? Здогледале една кукичка во која имало светло. Ама кога ѕирнале низ прозорецот, виделе тројца разбойници како сладко вечерат. Ням-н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 ям
време на трпезата, шепнало кучето. Како да влеземе внатре? Лъв, лъв, со тивко лаење прашало кучето. Гладта и уморот ги натерале брзо да размислуваат и брзо да смислат план. Ајде да не слушнат каква музика свириме, предложило магарето. Тоа застанало со предните нозе на прозорецот. На неговиот грб се качило кучето. На грбот на кучето рипнал мачорот, а на неговата глава слетал кокореко петелот. И почнале да музицираат сите во еден глас, сите на цел глас. Магарето викало и-а, и-а, и-о, и-о. Кучето лаело лъв, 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 лъв. Мачорот силно мјаукал мјао, мјао, а петелот пискал кокорику, леле-кукурику, леле-кукурику. Разбойниците од памет се извадиле песната на четворицата музичари ги преплашила и тие побегнале од кучата. Биле разбойници, а се исплашиле од едно куче и маче. Е, така е тоа. Во приказните. Четирите наши музичари седнале на трпезата и сладко се најале. Потоа, секој си легнал да спие таму каде што му е најубаво. Разбойниците виделе дека се изгаснало светлото, па решиле еден од нив да појде и да дзирне, да види што се случува во куќата. Разбойникот во темницата прво налетал на мачорот. Се испреплашил од мјау, мјау, мјау кањето и во паника го стапнал кучето на опашот. Кучето, ај што почнало да лае, раф, раф, туку и го гризнало разбойникот за нога. Магарето, убаво го ритнало со копитото, а од ку-ку-ку-ку-рику, ку-ку-рику, ку-ку-ри гањето на петелот, разбойникот се извадил од памет. Не му било јасно што му се случило, па преплашен се вратил кај другите разбойници. Тоа е најчудната и најстрашната куќа што сум ја видел, едвај спасив глава. Јас таму веќе не одам, рекол разбойникот. И неговите другари разбойници од таа страшна ноќ веќе не се вратиле во таа куќа. А музичарите што направиле? Четворицата несудени бременски музичари останале да живеат во куќата долго и среќно. Од време на време секој од нив на цел глас си ја пеел омилената песна и тоа секој на својот јазик.
чудни музичари. Ама јас сакам вистински да научам да свирам на пијано. Ако си за гитара, јави се кај мене.